Тетово конечно доби детско катче каде најмладите можат да се рекреираат и забавуваат. Паркот кај автобуската станица е уреден со нови клупи, лизгалки, нишалки и други реквизити. Официјалното отворање на паркот надлежните го најавуваат за идниот вторник. Тетовци велат дека вакво место одамна му е потребно на градот, но не само овде, туку и во другите делови. Нормално дека му треба се, поише вакви места му треба сега. Ова, ако е ова доволно за овој дел овде на градот, би требало да има у другите делови на градот исто вакви паркчиња. Помали, помали, да има кај што да се собираат децава и да си го трошат времето и енергијата, да не ни досаѓа на нас стари. Тоа знам, отприлика, тоа е сега, ете, главниот спортски центар, ете, за жал, ни е затворен. Сега ова ќе биде, изгледа, малку као помонденско место за некој период. И добро е, секако дека за, како да речем, за оценка петка е тоа што се сетил некој за идејата што е ова вака нешто направено. Па, на се. На тоа тука, на таму за тоа за вежбање. Малку се повртевме на вртелешката и така. Само треба чувар. Ако нема чувар поставено, џабе све. Е, одма платната ги скршиле, ги сцепиле, столицеве, све тоа ќе направи берба. Овде народов не е културен. Прво од себе да почнеме, па натаму. А ако нема чувари, џабе све. Недостигаше ли вакво едно место каде децата ќе можат да... Сигурно, немало, нема парк на друго место осем овде, у Тетово. За нас е супер овде, и столицеве се, кај ќе живне трава овде, од милине да застанеш, ќе почне вегетација на трава. И доаѓаме овде, редовно се собираме пензионериве, еве и маличкиве, добра забава наоѓаат. Меѓутоа, ако се сачува ова. Со интензивната урбанизација изминативе години Тетово речиси да остана без зелени површини и паркови каде граѓаните можат да прошетаат. Градот секако дека има потреба од уште вакви места, но очигледно и поголема култура кај граѓаните, оти дел од реквизитите веќе се уништени.